Низ телефонски анкети во серија, СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ ги селектираат идните пратеници. Според досегашните резултати, нивните адути за изборна единица 3 веќе можат и да се препознаат. Така, според партиски информации, на листата на СДСМ Штип одлично котирале Александар Кангалов, доктор Александар Мишев, доктор Сашо Николов, Јане Миланов, Емилија Рамбабова, Марија Костова и Маријана Рогожарска-Поповска. Во Кочани добра поддршка за кандидатите на СДСМ имаат Гоце Серафимов и пратеникот Сашко Костов. Во Пробиштип СДСМ ги тестира Сандра Мијакова, Владимир Панов, Љупчо Благовски и Драган Анастасовски, додека во Берово тоа се Јован Матеничарски и Билјана Марковска. Од друга страна, ВМРО-ДПМНЕ во Штип парира со Иван Јорданов, Никола Мицевски, Трајче Димков, Љубе Здравков, Кристина Серафимова и Весна Ничева. Во Кочани тоа се Миле Левков, Иван Иванов и Лидија Серафимова, во Пробиштип доктор Маријан Миленковски, Анета Томева и Емил Димитриев, додека во Берово за добра понуда од партијата се сметаат Никола Атанасов, Димитар Димовски, Тимчо Муцунски и Сања Скендерска. Но ова се само дел од имињата кои се издвоени во досегашните анкети, но известно е дека нив ќе ги има уште, што значи дека до конечниот избор има уште неколку контроли. Партиските листи најверојатно ќе бидат затворени на крајот од март, што остава голем простор за потврда, но и промени. Освен двете најголеми, најверојатно на овие избори во изборна единица 3 ќе се појават и ГДУ, од каде речиси сигурно е кандидат ќе биде Петар Колев, и Левица, од каде не информираа дека сѐ уште немаат донесено одлука за ова прашање.